Господине Димитър Ковачевски, прашуваме дали знаете за партийските вработувања во Министерството за внатрешни работи. Дали со ваш амин пред 24 часа во СВР Битола е вработена сопругата на координаторот на советничката група на СДС во Советот на Обштина Битола? Прашуваме дали проектот топлификација е само гол политички трик пред избори? Прашуваме, господине Ковачевски, зошто толку ги подценувате битолчани и мислите дека сега ви веруваат за топлификација? Прашуваме дали ќе дадете објаснување и дали ќе побарате одговорност од тие кои не беа способни да реализираат готов проект за топлификација? Конечно, одговорете, господине Ковачевски, дали е очигледно дека не сте способни да ги реализирате готовите проекти кои ви ги остави ВМРО-ДПМН? Дали непотизмот, лагите, криминалот и корупцијата остануваат главни одлики на СДС која е во заминување? Дали овој е патот кон европските вредности, господине Ковачевски?